Барањето за почитување на колективниот договор и најавениот генерален штрајк за повисоки плати остануваат во игра. Преговорите синдикат на УЈП влада се одложија за неколку дена. Синдикатот денес ќе предложи нов помирувач. Откако професор Лазар Јовевски, кој беше назначен, не можеше да го запази законскиот рок од 3 дена бидејќи не е во Македонија. Ние сега во текот на денот ќе понудиме друг помирувач, бидејќи во сите наши заложби ние бараме законито постапување на другата страна и редот е и ние да работиме согласно закон, да го поминеме периодот на евентуално помирување и постигнување договор, а во спротивно активностите и намерите на вработените остануваат да се спроведуваат дел по дел. Од владата порачаа дека епилогот го гледаат во системско решение. И оттаму и од синдикатот гледаат со оптимизам на процесот на преговори, затоа што ако помирувањето не успее и дојде до штрајк на вработените во УЈП, ќе има далекосежни последици по функционирањето на државата и бизнис секторот. Ке значи неможност за исплати на плати, пензии, други исплати преку ЕПДД системот кон физички лица, остварување права на бизнис секторот, прибавување документација, поврат на данок, потребна документација за јавни набавки, за тендери, за учество, за да нудат своји работни активности, исто ќе се однесува и на физичките лица. Секако онамо каде што им треба потврда уверение за нивна состојба за остварување право пред други институции, исто ќе бидат во неможност да земат. Ова следи откако нивните колеги од Министерството за финансии добија плати повисоки за 30%, а министрот ја правдаше одлуката со автентичното толкување на законот во собрание. Од синдикатот сметаат дека законските регулативи се на нивна страна и од сите 1100 вработени во УЈП имаат право на тужба по две основи, односно безмалку 2200 тужби. Ситуација до која се надеваат дека нема да дојде.